На оваа јубилејна година ние можеме со големо задоволство да излеземе пред нашите граѓани и пошироко, бидејќи успеавме од една, така да кажеме, рурална општина да се темелат, да се постават темелите на функционирање на локалната самоуправа, помина низ тешки периоди, меѓутоа со желба, со голема одговорност и претходните и ми, ево, втор мандат, 8 години откако сум ја градоначалник, дадовме све од себе за нашите граѓани да бидат рамноправни со другите околу нас, па можем да кажем се зближуваме и со урбаните средини. Јас ќе спомнувам неколку моменти кои се по мене најбитни. Значи, поред она што е и законска обврска на сите општини или па на локалните, овај, самоуправните единици, и ние направивме све за да имаме една добра инфраструктура. Успеавме низ овие години да обезбедиме, значи, еден пристоен живот за граѓаните на нашата општина. Направивме патишта и локални, регионални, успеавме 70% од населението има веќе добиено и канализација за отпадните води, така исто доста инвестирано и во системот за водата, за снабдување со водата за пиење. Поред тоа, наидовме на големи тешкотии со образованието, кое е болна точка и ден денеска, меѓутоа, ние стално со добра волја успеавме и овие проблеми да ги надминеме. Јас голема благодарност упатувам и до граѓаните, па и до претходните градоначалници, што ние низ цел овој период успеавме како една мултиетничка општина да ги сочуваме тие вредностите за кои сите се повикуваме и ние со голема одговорност може да служиме како пример во државава, како може во таква една мултиетничка општина да функционира прекрасно, да немаме на тој дел никакви и најмалку проблеми.